Ке се модернизираат дополнителни 16 училишта низ Македонија, 6 од нив се средни, а останатите 10 основни. Владата одлучи да се започне проект за модернизација на 16 училишта, од кои што 6 средни и 10 основни, за која што цел владата обезбеди, ќе инвестира, ќе алоцира 3 милиони евра во соработка со Банката на Советот на Европа. Овие 3 милиони евра се обезбедени како резултат на нашите активности и инвестиции во образованието кои што се вршат во претходниот период. Тие представуваат грант, односно се неповратни средства, на нив нема да се плаќа камата и тие ќе бидат искористени за директно подобрување на условите за вршење на образовната дејност во 16 училишта. Модернизацијата значи дека ќе се реконструира или реновира или надворешноста или внатрешноста на овие училишта, што би опфаќало инвестиции во кровови, подови, санитарни јазли, понатаму интервенции во фасадата и останати потреби кои што се од интерес за самите училишта. Ке се модернизираат средните училишта Кочо Рацин во Велес, Љупчо Сантов во Кочани, Тики Даскало во Битола, Јосиф Јосифовски во Гевгелија, Кирил Печиновиќ во Тетово и Ибрахим Темо во Струга. Од основните училишта пак ќе бидат модернизирани Битолското Колеканински, Наим Фрашери во Врапчиште, Ванчо Прке во Штип, Живко Чинго во Охрид, Братство Единство во Гостивар, Кочо Рацин во Кратово, Браќа Милодиновци во Куманово, Маршал Тито во Муртино, Свети Кирил и Методи во Велес и 25 мај во Скопје. Со овој проект за модернизација директно ќе се подобрат условите за над 17.000 ученици кои што учат во овие училишта. А со овој проект се офатени училишта од различни региони, во општини каде што градоначалникот е од различна политичка провиниенција и тоа се училишта во кои што учат ученици од сите етнички заедници, што јасно го покажува фокусот на владата за силни и суштински инвестиции во образованието без никакви дистинкции и ова представува уште едно исполнето ветување од програмата на владата за 2011-2015 година. Овој проект представува директна придобивка за учениците, подобрување на условите за стекнување на нивни знаења и вештини, но и директно подобрување на условите за вршење на својата дејност на наставниот кадар, односно услови преку кои што тие би можеле поефективно, ефикасно и квалитетно да го пренесуваат знаењето кон учениците. Договорот за обезбедување на грантот од Банката на Советот на Европа ќе биде потпишан до крајот на месецов. Потоа ќе следи постапка за избор на економски оператори за проектирање и завршење градежни работи, пошто би започнала и физичката градба за модернизирање.